Дизајнот на Мини Ейсмен ги комбинира шармантните карактеристики од хеџбекот Купер со аголни детали на Кантримен. Дарежливите количества на мат црна пластична обвивка околу каросеријата и шините на покривот го спречуваат да личи на висок хеџбек, давајќи му кросоверска појава омилена кај купувачите. Стаклените површини што ја обвиткуваат каросеријата и пловечкиот покрив се типични дизајнерски црти на компанијата, како и октагоналната решетка напред. Таа служи главно за украсни цели, додека долниот довод на браникот обезбедува доволно ладење за внатрешните делови на електричното возило. Предните светла делуваат привлечно и нудат три различни режими за лед графика. Кога ќе дојде на пазарот кон крајот на годинава, Мини Ейсмен на купувачите ќе им понуди четири нивоа на опременост. Тоа се Essential, Classic, Favored и John Cooper Works, секоја со соодветни визуелни печати. Со вкупна должина од 4075 милиметри, Ейсмен е за 217 милиметри подолг од Купер и цели 35 сантиметри пократок од Кантримен, сместувајќи се меѓу двата модели со пензионирањето на Клабмен. Внатрешноста изгледа многу слично на Купер, а единствениот дисплеј е кружниот OLED екран на допир од 9,44 инчи сместен во центарот. Додека повеќето од функциите се интегрирани во екранот на допир, има неколку прекинувачи за старт-стоп, рачна сопирачка, менувач и контрола на јачината на звукот, што му го олеснуваат животот на возачот. Инфозабавата Mini Operating System 9 е инспирирана од паметните телефони и го интегрира новиот интелигентен личен асистент на Мини, наречен Спајк. Возачот има пристап до осум изборни режими за Мини искуство кои го менуваат внатрешниот амбиент со посебна графика за екранот придружена со различни осветлени образци. Контролната табла е украсена со плетен материјал. Облогата на вратата е изработена од рециклиран полиестер, додека седиштата доаѓаат со избор на текстилни површини или перфориран тапацир васкин. Кросоверот е опремен со 12 ултразвучни сензори и четири камери за поглед од 360 степени, поддржувајќи го пакетот ADAS, кој може да вклучува софистицирани системи како Driving Assistant Plus и Remote Parking. Мини Ейсмен ја дели основата со електричниот Мини Купер, па не е изненадување што двата модели нудат исти погонски единици и батерии. Почетното ниво на Ейсмен E е опремено со еден електричен мотор кој произведува 184 коњски сили и 290 њутон-метри вртежен момент. Опремен е со батерија од 40,7 киловат часови, обезбедувајќи возење до 310 километри. Ейсмен SE може да се пофали со помоќен електричен мотор кој произведува 218 коњски сили и 330 њутон-метри, повторно испраќајќи ја силата на предните тркала. Со поголема батерија од 54,2 киловат часови, тој постигнува автономија до 406 километри. Производството на Ейсмен ќе започне во Кина, а од 2026 година и во фабриката на Мини во Оксфорд.